По два часа без конкретен договор заврши уште една рунда преговори меѓу СОНК и надлежните. Намаса нов процент за покачување на платите, но на повидок и нов камен на сопнување. Првиот човек на синдикатот, Јаким Нидалков, вели, иако нема конкретни детали, бидејќи и натаму се чекаат информации од Министерството за финансии, сепак со МОН се преговара за нов процент на покачување на платите. Оптимизам за договор има, но под знак прашалник и натаму остануваат дневниците на наставниците и воспитувачките за деновите во штрајк, што според Недалков може да ги наруши преговорите. Доставивме барање иницијатива до МОН за исплата на дневници врз основа на колективен договор. Имаме основ за таа работа и скоро сме сигурни дека ќе бидат исплатени во дејност на образование. За жал имаме проблем во труд и социјална политика, со детска заштита. Има навистина сериозен проблем, каде што еве до ден денеска нема сигнал дека ќе бидат исплатени таму дневниците и може и сериозен проблем да биде за нарушување на процесот на преговори. Од труд и социјала велат согласно законите и колективниот договор, исплатата на плата и надоместоци од плата е согласно закон. Очекуваат предучилишните установи да ги почитуваат одредбите од наведените прописи при исплата на платите и надоместоците во време на штрајк. Дека деновиве е можен договор, оптимизам и кај министерката Тренчевска. Возможно е многу скоро да се дојде до заедничко решение, кое што ќе значи прекин на штрајкот и ќе значи покачување на платите во образованието, но доставиме време на помирувачот и на двете страни во СОНГО да си го водат, да ги водат преговорите. Синдикатот штрајкот го стави во мирување на 28 април откако доби известување од Труд и социјала дека Министерството за образование и наука пристапува кон мирно решавање на спорот. Максималниот рок за мирното решавање на споровите е 20 дена, а првичниот рок е 10 дена, кои стекуваат в недела, за кога е закажана и новата рунда преговори.